Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, во соработка со Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност, реализира кампања за најмногубројните учесници во сообраќајот. Тоа се пешаците и тоа под мотото: „И јас, и ти, сите сме пешаци. Безбедноста на прво место.“ Оваа кампања ќе трае неколку месеци и ќе бидат опфатени голем број на градови низ Републиката. Задолжително треба да ги почитуваат правилата и прописите и пешаците. Задолжително треба да се движат на пешачките патеки. Има пешаци кои се движат на пешачките патеки, но за жал често поминуваат и на црвено светло на семафорите. Имаме пешаци кои не поминуваат на пешачки премини, често поминуваат покрај моторните возила во движење, често пати кога поминуваат пешачки, зборуваат на мобилен телефон или користат слушалки. Затоа, во овој момент, апелирам до сите пешаци да ги почитуваат правилата и прописите. Покрај тоа, треба да ги почитуваат правилата и возачите. Ќе ги опоменуваме пешаци, посебно возачите на моторни возила, кога се приближуваат кон пешачки премин, да ја намалат брзината и да застанат задолжително пред пешачките премини, за да можат пешаците да поминат. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира: безбедноста и за пешаците, и за возачите е задолжителна. Затоа сите треба да ги почитуваме правилата и прописите. И јас, и ти, и сите сме пешаци. Заедно да ја подигнеме безбедноста во сообраќајот.